многу од сексуалните работници приходите од сексуалната работа им се единствени приходи во семејствата, така да, значи, кога зборуваме за негативните ефекти кои што ги имала пандемијата врз сексуалните работници, мора да размислуваме и за нивните семејства кои што живеат заедно со нив и многу од нив се исто така и зависни од заработувачката која што доаѓа од сексуалните работници. Во земјава преодвладуваат двојни аршини, така да ги наречам, затоа што од една страна имаме луѓе кои што ги купуваат, односно ги користат сексуалните услуги, меѓутоа од друга страна одбиваат да ја препознаат сексуалната работа како работа и да ги прифатат сексуалните работници како работници. Декриминализацијата нуди висока заштита и исполнување на фундаменталните човекови права и на сексуалните работници и на корисниците на услуги. Например, во Нов Зеланд, кога купувате сексуална услуга или кога сте посетувате некој стриптиз бар или некој стриптиз шоу, и ако платите со платежна картица, во банкарското досие не ви излегува дека вие сте плаќале за стриптиз шоу, сте плаќале за сексуална услуга или еротска масажа, меѓутоа ви излегува супермаркет, да кажеме. Услуги во супермаркет. Тоа е за да се заштитат и корисниците на услуги, да некој понатака нема евиденција во она како тие ги трошат своите приходи.